Убава атмосфера на концертот на Фолтин и рибја чорба синоќа и присуството на илјадници гости и кавадарчани на градскиот плоштад. Овој позитивен наш впечаток се пренесува и денеска напладне. Во Кавадарци пристигнаа македонските моторџии од сите градови на земјава и надвор од неа. Тие регуларно присуствуваат на сите гроздоберски празнувања, па и на годинашново. Денеска на градскиот плоштад сакаат да дознаат кавадарчани како е да се вози убав мотор, да се биде во убава униформа, да се биде на вистинско место во вистинскиот град, во градот на грозјето и виното. На плоштадот напладне мирна атмосфера. Гостите ги средуваат впечатоците од синоќа, се подготвуваат за вечерашниов вински карневал и концертот на Парни Ваља кој го чекаме цела година. Застанавме на штандот на Винотек, се напивме вино сангрија. За прв пат по многу години забележуваме дека можеме да направиме и нешто што е специфично само за Шпанија или за Португалија. Нема многу алкохол и е многу вкусен. Во кинобавчата на Домот на културата полно табладжии. Денеска овде се одржува турнирот во играње табла, кој станува традиционален. Годинава учествуваат 46 мина, десетина се од градот Штип, тие се редовни гости овде во Кавадарци. Ќе бидат доделени три символични награди: 5000 за прва, 4000 за втора и 3000 за трета награда. Турнирот се одржува 11 години.